Помина точно две години од првите најави дека до почетокот на 2016-та година во Кочани ќе биде изграден дом за стари лица. Локалната самоуправа ја одреди и локацијата во кругот на поранешната касарна, што требаше да овозможи на временно реализирање на проектот. Во меѓувреме подготвителните активности подзастанаа, а објектот се уште е само на хартија. Во ноември 2012-та беше речено дека Сдруженијето на кочанските пензионери и Обштината се најнапред во активностите за изградба на дом за сместување стари лица, што треба да добие регионални карактеристики. Беше изработена и техничката документација за што се обезбедија 25.000 евра од Центарот за развој на Источниот Плански регион, со кои требаше да се изработи главниот проект, како и да се направат потребните геомеханички и асеизмички испитувања на теренот. Од тогаш наваму нема видливи поместувања во активностите, што го признаваат и од локалната самоуправа. Можам да ви кажам дека проектот напредува поспоро возно, меѓутоа комплетната документација ја е изработена и ќе ни биде предадена можеби во текот на ова или наредната недела. И одиме понатаму, има интересенти и јас сум оптимист дека ќе го направиме тој меѓуопштински старечки дом. Значи не е само за општината Кочани, него и за соседните општини. Регионален, значи имаме поддршка од сите и очекувам дека ќе направиме една добра работа за луѓето од кои што се пензионираат. Во планирањата е вкалкулирана и сумата што би била потребна да се реализира проектот, односно старечкиот дом за околу 140 лица да биде ставен во функција. Вкупната површина на градежната парцела за објектот и парковското уредување е близу 4000 метри квадратни. Површината на градба на објектот е 1140 метри квадратни и ќе има приземје со ресторански дел и три ката за сместување. Почетните пресметки покажале дека е необходна сума од 1.320.000 евра. Со оглед дека тие пари општината ги нема, ќе мора да бара извори за да се обезбедат.